АХ го поддржува студентскиот пленум. Но, што е всушност студентскиот пленум? Тоа е автентична студентска иницијатива за одбрана на правата на студентите, која се залога за солидарност, а се бори против неправедноста и било какви партиски влијанија. Тоа е организација во која не постои лидер, во која активностите се заснуваат на желба. Организација сочинета од луѓе со иста цел, а тоа е стоп за новонаведените реформи во високото образование, воведувањето на државни, односно екстерни испити по сите предмети. При дефинирање на поимот екстерно тестирање или државен испит може да дојде до забуна. За да разјасниме, врз основа на член 46 од Уставот на Република Македонија, на универзитетите им се гарантира автономија. Аналогно, човек би помислил дека одредена институција која веќе одлучува за фактот кој поседува знаења кој не, преку регуларните, односно интерните испити, а воедно и представува институција преку која човек може да се стекне со највисок степен образование, станува чудно потребата да има некој друг испит надвор од универзитетот, кој всушност ќе го проверува претходниот. Доколку би се враќале назад и за секој испит да додаваме нов испит, што ќе го проверува претходниот, би отишле до бесконечност. Ваквото решение на проблемот, во однос на квалитетот на образованието, е парадоксално. Се работи за универзитети, кои веќе поминале низ најразлични критериуми што произлегуваат од законот, што ги регулира универзитетите и како резултат на тоа, тие сами универзитети поседуваат автономија. Па, по дефиниција на зборот екстерно, што значи надворешно, но вистина нема некоја голема разлика помеѓу поимите екстерно тестирање и државен испит. Тестот, односно испитот, доаѓа надвор од универзитетите. Дополнително прашање е и кој би го составувал тој испит? Доколку професорите, кои што се всушност доктори на наука во својата област, ги представуваат научниците во едно општество. Зар постои некој наднаучник, кој е над нив и може да креира таков испит за комплетно да го провери знаењето на студентот, но и да го провери начинот на проверката на знаењето на самиот професор. Повторно, резултатот, односно начинот за решавање на овој проблем, е парадоксален. Додатно, од економска гледна точка, тоа го зголемува трошокот на државата, бидејќи ќе треба да се формира комисија која би го спроведувала овој државен, односно екстерен испит. Но, реалната слика за овој проблем помеѓу двете страни, а тоа се студентскиот пленум и владата на Република Македонија, е многу поголема. Карактеристично за младите демократи е владачката партија без разлика која идеја е да поседува поголема моќ врз граѓаните, на кои им треба повеќе време да разберат и да станат свесни дека тие се тие кои всушност ја имаат целата контрола. При било какви преговори, ниедна страна не треба да попушти доколку сака да задржи својата моќ, туку се наоѓа компромис кој се повеќе или помалку е наклонет кон една од двете страни кои што преговараат. Ова е реално еден проблем, кој е ситен во однос на останатите проблеми со кои се соочува просечниот македонски граѓанин. Но оваа така наречена битка е есенцијална, бидејќи нормално е менталитетот на граѓаните да е обесхрабрувачки, кога скоро ниеден протест досега не успел во својата цел. Но, само таа една победа, дури за можеби ситен проблем, значи многу и би го сменил ставот на граѓаните во однос на протестите, кој реално е џабе протестираш, кој ништо нема да смениш. Тие ќе видат дека сепак е можно да го добијат тоа што го бараат. Владачката партија се усогласува на ова и затоа ќе направи се за да осигура својата доминантна позиција. Моментот кога ќе попушти за едно нешто, станува ранлива и ќе биде принудена да попушти за други нешто. Затоа, оваа битка е навистина тешка и студентите носат голем товар. Решението не е константно менување на владачките партии, туку нивно скротување. И за крај, во зборовите на великанот господин Бубокаров, затоа сите до еден марш надвор.